Добро вечер. Ова е пресконференцијата на Цивил и Хелсиншкиот комитет во 20 часот. Овој пат одиме и во живо со видео стриминг на slobodniizbori.info. Тоа што можам да го кажам е дека уште пред официјалното отворање на избирачките места во Цивил започнаа да пристигнуваат пријави за изборни нерегуларности. Во текот на целиот ден граѓаните јавуваа за флагрантни кршења на изборниот законник, проследени со агитации, притисоци и корупција. Во некои места беше нотирано и насилство, а наблюдувачи и новинари беа навредувани и протерувани од избирачките места. Во однос на проблемот со мастилото, кој што беше присутен денеска и пријавен од илјадници граѓани, повеќе информации ќе ни даде господјата Уранија Пировска, инаку извршен директор на Хелсиншкиот комитет за човекови права на Република Македонија. Уранија, повели. Па јас би сакала да се усврнам на она што сметам дека е необходно да го знае јавноста кога станува збор за лесното отстранување на мастилото како начин на обележување и проверка на гласачите, бидејќи токму пријавите од ваков вид беа најмногу бројни во Хелсиншкиот комитет денеска. Имено, употребата на мастилото како начин на обележување и проверка на гласачите се предвиде со измените на изборниот законник во јануари 2014 година. Јас морам да истакнам дека овие измени беа донесени во скратена постапка, и требаше да се усвојат и се усвоја со двотретинско мнозинство. Со оглед на тоа дека закон, измени на закон кој што е од суштинска важност за демократските процеси во Република Македонија, беше усвоено во една скратена постапка, недостатоците токму од ваквиот начин на однесување на власта се гледаат уште во првиот круг на председателските избори. Представниците на Државната изборна комисија, во чија надлежност беше набавката на мастилото. Според записници од седници на Државната изборна комисија, биле на консултативна средба во Република Албанија, каде што токму со употребата на овој метод беа спроведени успешни парламентарни избори. Дик понатаму во неколку своји изјави потенцираше дека од техничка гледна точка мастилото кое што ќе се користи за време на изборите е проверено. Меѓутоа, повторно ќе се навратам. Измените на законот беа донесени во скратена постапка, не беше консултирана ни научната, ни стручната јавност. Кои се техничките спецификации на мастилото користени за време на денешните избори? Мастилото кое што било користено во Албанија, каде што беа спроведени успешни парламентарни избори, без нерегуларности, да се отстрани ниту по 24 часа од моментот на нанесувањето. Притоа во еден од своите записници ДИК констатира дека биле потребни 8 милиони евра за да може да се спроведат председателски парламентарни избори. Меѓутоа, од истите тие записници произлегува дека Министерството за финансии одобрило само 7 милиони евра за изборниот процес. Токму овој пропуст може да доведе до апсолутно сериозни и компромитирачки резултати и злоупотреби на изборниот процес. Во моментов власта, државата, треба да одговори на прашањето дали ќе го реши овој проблем со употребата на мастилото, бидејќи не чекаат и парламентарни избори, а и не се знае каков ќе биде исходот од првиот круг на председателските избори. Благодарам. Во ред, пред да дадам збор на господинот Џабир Дерала, инаку председател на Цивил, би сакал да им се заблагодарам пред се на сите граѓани на Република Македонија кои денеска учествуваа на изборите, меѓутоа учествуваа и во пријавувањето на изборните инциденти.
но исто така и на нашите мобилни тимови, како и долгорочните и краткорочните набљудувачи кои вложија несебичен труд во доставувањето на извештај за сите инциденти кои што ги нотираа на теренот. Повеќе за овие инциденти ќе слушнеме сега од господин Одерала, а исто така како што ќе бидат обработувани, ќе бидат сообштувани на пресконференцијата во 22 часот и во 24 часот кога ќе биде крајната пресконференција. Господин Одерала, повелете. Благодарам. Етар Јуранија, навистина извонреден поглед на проблемот кој со кој се соочија гласачите на Република Македонија на денот на гласање во првиот изборен круг. Цивил во овој момент со својот прелиминарен извештај и оценка на денот на гласање во Македонија, освен сериозниот проблем со обележувањето на гласачите, сакаме да истакнеме дека проблемите со избирачкиот список покажа на теренот сериозни проблеми, сериозни пореметувања, односно преку различни видови нерегуларности се докажа дека избирачкиот список не функционира, не е до крај исчистен и дека во иднина е потребно многу посериозно приоѓање на овој на оваа нерегуларност која трае подолго време. Со други зборови, многу лица, многу граѓанки и граѓани се јавија во цивил со информација дека ги нема на избирачкиот список. Во претходните наши настапи во јавноста знаете дека откривме низа нерегуларности, односно слабости на избирачкиот список во кој откривме дека има лица кои што се гласачи регистрирани, а всушност ги нема во реалноста. Исто така, избирачкиот список ги раздели, односно ги размести многу од гласачките места, избирачките места на цела Македонија, така што низа луѓе, многу голем број луѓе не може да се најдат на местото каде што со години наназад гласаат. Од другите нерегуларности можеме да забележиме дека имаше многу голем број нерегуларности, односно настани во кои се гледа гласање со придружба, односно семејно и групно гласање. Гласањето со придружба во најголем дел беше проследено со недостаток од релевантен доказ дека тоа лице што е во придружба на гласачот или гласачката не поседува релевантен документ или не доволно јасно докажува дека на тоа лице му треба вистинска асистенција. Низа проблеми видовме во однесувањето на членовите на избирачките одбори на избирачките места. Понатаму забележавме низ цела Македонија дека партискиот активизам, односно кршењето на изборниот молк, не престана ниту во текот на вчерашниот ден, ниту во текот на денот на гласање денеска. Особено алармантно за нас е тоа што имавме над 10 инциденти во кои нашите набљудувачки и набљудувачи беа попречувани во својата работа. Дел од нив беа избркани од местата, еден дел од нив беа навредувани, а во еден случај во општина Шутово Ризари е избегнат физички напад, за малку е избегнат физички напад на една наша набљудувачка. Во еден случај на нашите набљудувачки се нападнати освен со вулгарности и пцости и со навреди на етничка основа. Понатаму забележавме, како што предпоставувам и сите вие забележавте, дека имаше еден напад, физички напад на пратеничка, односно функционерка на една партија, а во истиот момент, во истиот настан, се случи и физички напад на функционер на локалната самоуправа на една новинарка, на ваша колешка. Сите овие и многу други информации кои во текот, оној десет позади вас,
ги обработува се уште, укажуваат на една атмосфера во која не веруваме дека овој ден на гласање беше во потполност коректен, односно фер, демократски и слободен. Сметаме дека низа од овие настани, низа од овие нерегуларности, иако се провлекуваат со години наназад, се неприфатливи, особено заради тоа што Цивил веќе со години упатува апели и упатува на тоа дека мораме еднаш за секогаш да воспоставиме нулта толеранција за било какви изборни нерегуларности. Секако во пресконференцијата, на пресконференцијата во 22 часот, кога ќе има и првични резултати од броењето на гласовите, а секако и со информации за тоа како протекле часовите на броењето на гласовите, ќе излеземе со уште повеќе податоци, а во текот на утрешниот ден секако и со подетален извештај за овој ден на изборите, за овој ден на гласање. Јас мислам дека исцрпив тоа што сакав за сега да кажам, се трудев да бидам што е можно пократок. Повелете со прашање и коментари. Па, уште во текот на вечерва ќе имаме некоја бројка сигурно, а ќе се добројат сите некаде во текот на раното попладне утре, предпоставувам. На крајот од овој проект Цивил предвидува и издавање на еден обширен, детален извештај во кој ќе се објаснат и анализираат буквално сите аспекти на изборниот процес оваа година. Јас не би го прокоментирал тоа како го гледаат другите институции, особено институциите во оваа држава, изборниот процес. Иста беше и оценката и предходната година и предходните 6-7 изборни процеси. Во рамки на нашето наблюдување ние имавме најчесто различни, а често и спротивни ставови за тоа како протекуваат изборните процеси во Македонија. Мислам дека тоа со оглед на целиот политички контекст е многу природно ние да имаме различни, односно спротивни оценки на избирачкиот процес, на изборниот процес. Особено ако имаме предвид дека еден голем дел од институциите, и тоа прилично релевантни, ја злоупотребува својата моќ, односно сите инструменти со кои се располагаше во една држава во која системот е политизиран, беа употребени и тоа во прилично долг рок, значи не само во официјалниот дел на предизборната кампања, туку би рекле и со години, тоа го повторуваме како став веќе подолго време, дека инструментите кои се на располагање на центрите на моќ се толку добро и вешто искористени во секој момент и во секој сегмент на општеството, што не не зачудува воопшто дека имаме различни и спротивни гледишта. Уранија? За жал, дефиницијата дека изборите поминале во фер и демократска атмосфера беше дефиниција која што од страна на Министерството за внатрешни работи и другите институции беше кажана и на предходните локални избори. Нешто со што ние, невладините организации, кои што исто така на некој начин го следевме изборниот процес, во потполност не се согласувавме. Имено јас, кога размислувам за изборниот процес, не размислувам само на денот на гласањето. Затоа што знаете, во земја во која што имате државна администрација од околу 200.000 државни службеници, кои што притоа во текот на целата предизборна кампања, суптилно па и не толку суптилно им се дава дознаење како треба да гласаат, и притоа им се бараат листи на поблизок круг на луѓе кои што исто така ќе гласаат според нивните убедувања,
тогаш јас во никој случај не можам да кажам дека во Република Македонија изборниот процес ниту овој, ниту оној кој што беше за време на локалните избори поминал во фери демократска атмосфера. Уште помалку што јас во текот на предходните денови исто така добивав и пријави од граѓани кои што биле повикувани од одредени организации додат да земат табли со јајца, пензионерите, да не зборувам што се случува со семејствата со висок социјален ризик. Не очекувам дека државните службеници ќе излезат и ќе кажат што им се случува. И тоа е најтрагичното што се случува во Република Македонија. Затоа што електоратот фактички кај нас е државната администрација. Тие луѓе нема да излезат и нема да кажат дека се принудени да гласаат за одредена политичка опција. Според тоа, во никој случај не можам да констатирам и покрај козметиката која што нели се прави од страна на институциите на системот, дека во Република Македонија изборниот процес поминал во фер и демократска атмосфера. Може да додадам само нешто? Само да додадам нешто. Во предходните неколку пресконференции, ние во неколку наврати известивме, односно, го кажавме, известивме за од нашите наблюдувачи дека има информации за учество во нерегуларностите токму од полицијата, односно во голем број случаи регистрирано е непрописно нерегуларно присуство на униформираниот дел на полицијата внатре во избирачките места, што е проблем во еден случај, мислам, или во повеќе. Во еден случај сигурно наш наблюдувач е легитимиран од полициски службеник, испрашуван според наша констатација сосема непотребно, без оглед на тоа што нашиот наблюдувач, како и сите останати наблюдувачи, се видно обележани со акредитив од Државната изборна комисија. Секако дека има уште и низа други показатели за тоа како јавните, државните ресурси, ресурсите на локално ниво се и во текот на денешниот ден прилично добро експлоатирани во насока на нерегуларности или на она што ние го нарекуваме или го подразбираме под нерегуларности. Дали има други прашања? Во ред, доколку нема прашања, господине Дарала, јас би ве замолил само за оние кои што не гледаат онлайн, да ги проследиме оние снимки кои што ги имаме на располагање, доколку не е проблем и доколку сме во техничка можност сега во моментот да го сториме тоа. Бидејќи на slobodniizbori.info оди видео стримингот. Така што... Да, има и таму. Ќе имате право вие да снимате.
да снимите и да видите како неовластени лица седат и ги дочекуваат сите, сите членови на сите гласачи на избирачкото место. Не, не, еден дел од луѓето кои што цел ден дефилираат ново гласачко место ги носат до тука. Меѓутоа имаше од Сабајлинава во тек на целиот ден луѓе кои што прво немаа легитимации и се уште некои немаат легитимации или се овластени да бидат присутни во некој избирачко место. Постојано се присутни на владата и на влезот од училиштето и постојано прават или притисок врз гласачите или ги координираат, што би рекла. И неколку пати полицијата бараме да интервенира и интервенира, се повлекуваат 5 до 10 минути и потоа повторно се враќаат на своите места. И како резултат на неколку пати реагирање од наша страна, следеше и нападот од страна на градоначалникот на оваа општина и од страна на членот на не можам да кажам, членот на владеачката коалиција Амди Байрам. Се појавија, почнаа да напаѓаат прво службени лица, а потоа и мене. Како ве нападна, да опишете малко? Сега, нека опишуваат и тие кои што таму беа сведоци, ме патија за, за врат, за шалот, ето случајно. Нападот главен беше и врз службените лица и јас искрено се надевам дека полицијата, да, искрено се надевам дека полицијата за ова ќе поднесе кривична пријава. По службена должност и за напад врз овластен наблюдувач и за напад врз службено униформирано лице. Ова да се случи на улица, некој сега ќе беше во притвор. Не знам каде е. Представникот на владеачката партија и на Ѓорги Иванов, Амди Байрам. Не знам каде и дали е во притвор, тоа еве и за мене е дилема. А однесувањето сите има прилика да го видат. И колку беше насилно и кон полицијата, и кон мене, и кон сите останати. Зошто? Заради тоа што сме требале да ја оставиме шутка, целосно да ја контролираат и никој да не знае како тече избирачкиот процес. Можете и сами да видите како е, на што личува денес. Благодарам. И вие сте во позиција да ги прашате министерството и министерката, која патен речено е носител на изборната единица, каде што се наоѓа Шуто Ризари, што се случува сега со низиниот коалиционен партнер Амди Байрам. Предходното повторно имаше некоја гужва. Јас го прашавме заменик министерот за правда што се случува. Тој ве обвини вас дека сте излегувале од гласачкото место и сте вршиле притисок и сте агитирале. Дали ова точно? На кој начин би можела опозицијата да врши притисок врз гласачите? Мислам да не е, смешно, би било трагично. Факт е дека очигледно коалиционата власт е навикната во Шуто Ризари да нема никој од опозицијата, или барем ако има некој да е многу молчен. По овој пат звучи се да не биде молчани, затоа што и овие граѓани имаат право нивниот глас да вреди подеднакво и имаат право да гласаат без притисоци. Тоа очигледно денеска не се случува. Инаку нема потреба вие да ги носите луѓето по 20-тина, по 30-тина, организирано, и при тоа да се чудите ако некој тоа го наблюдува или еве како вие да го снимува. Факт е дека таа наша реакција беше причина за конфликтот. Баравме луѓето кои не им е место тука надвор, кои не треба да влијаат на гласачите, тоа да го прават. Интересно е дека самиот конфликт или нападот се случи во избирачкото место. Некој мене ме нападна. Кој? Ама се ја туди и оно. Како? Да, има уште едно, една минутка. Денеска предпладне додека влегував во училиштето, нели, да снимам изјави за тоа како се одвива гласачкиот процес, бев попречена од еден од присутните тука, буквално ми застана пред вратата и ми рече: каде вие, не смеете да одите никаде. Јас му ја покажав легитимацијата, прес легитимација носам, и му реков дека нели имам право секаде да се движам како новина. Да ми рече дека никако не смеам да се движам, дека ограничено ми е движењето и дека треба да го напуштам, местото. Јас го прашам: вие кои сте вие да ми забранувате? Тој ми рече дека е вработен во училиштето.
И кога му реков како вработен во училиштето, дали имате вие некаква акредитација за денешниот ден на гласањето, тогаш се вмеша нели полицијата и го отстрани и така се смири. Не, у 12. Вред, значи, за оние што не следат онлайн преку slobodniizbori.info, се вклучуваме повторно со последната пресконференција која што ќе биде одржана во 24 часот, а во меѓувреме ќе одржиме и пресконференција во 22 часот. До тогаш ви посакувам секое добро.